Иван Штрба, 39 годишен од Нови Сад, кој бил на Света Гора, според грчките медиуми, исчезнал за време на аџилак. Во сообщението на Lifeline, веб страницата која се занимава со исчезнати лица, се наведува дека тој престојал сам на Света Гора. Иван Штрба, 39 годишен, исчезнал од областа Света Гора на 13 мај годинава. Бараниот престојувал како посетител на Света Гора, од каде што заминал на 13 мај годинава, поради истекување на дозволата за престој, од тога што исчезна без трага. Грами Зоис беше информиран од Генералниот конзулат на Република Србија дека е активиран Силвер Алерт, Социјал Алерт, за да се мобилизираат сите да го пронајдат. Неговиот живот може да биде во опасност, се вели во сообщението.